Владата прогласи седум дена на жалост поради катастрофата во Кочани, во која загинаа најмалку 59 лица, а повеќе од 100 се повредени, од кои 22 се во критична состојба. Што значи тоа? Во следните седум дена нема да се одржуваат културни манифестации и настани. Знамињата во сите институции ќе бидат на половина копје, а радиодифузерите ќе мора да ја прилагодат програмата, така што музиката да биде од жанрови соодветни за денови на жалост. На радијата ќе се емитуваат само сериозна музика. Телевизиите не смеат да емитуваат филмови од хумористичен карактер. Забранети се хумористични емисии. Емитувањето на забавните шоу програми, хумористичните емисии или играната програма од жанрот комедија ќе се одложи за други денови кога ќе завршат деновите на жалост. Освен ова, во деновите на жалост предвидено е и ова. Се откажуваат и сите театарски претстави, кинопроекции, концерти, а се откажани и сите домашни спортски настани. Забранети се сите настани на јавни места. Забранети се сите културни манифестации и настани во деновите на жалост.